Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини ги финализира административните проверки на 745 апликации, кои беа пристигнати по јавниот оглас за финансиска поддршка за потрошена електрична енергија. За домаќинства со деца со попреченост пристигнати се 488 апликации, а 144 се одбиени по различни основи. За згрижувачки семејства пристигнати се 257 апликации, а 102 се одбиени. Очекуваме во јуни 2025 година да бидат објавени конечните списоци за двете категории на домаќинства, пошто ќе отпочне исплатата на субвенциите. Согласно програмата за заштита на ранливи потрошувачи на енергија за 2025 година, секое домаќинство кое ги исполнува критериумите ќе добие субвенција од 1000 денари месечно за покривање на дел од трошоците за електрична енергија во траење од 12 месеци. Стои меѓу другото во соопштението од Министерството.